Општина Виница в сабота ќе биде домакин на концертот Ѓурѓево лето пролето. Настанот е во организација на фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Носител на проектот е Домот на културата Тошо Арсов со финансиска подршка на Министерството за култура. Ѓурѓево лето пролето е насловот на самостојниот концерт на фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, кој што ќе го реализира во сабота на 11 мај со почеток од 18 часот на площадот Ангел Винички во Виница. Носител на проектот е Домот на културата Тошо Арсов од Виница, а со финансиска подршка од Министерството за култура на Република Македонија. Со повеќе од 130 фолклористи ќе профилираат обичаи, песни, ора и традиции од Истибање и регионот. Дојдете и уживете во традицијата на Македонија и македонскиот народ од регионот на Истибања. Площад Ангел Винички во сабота на 11 мај. Фолклористите од Истибања наредната недела ќе бидат гости во Скопје, Радовиш и Струмица, каде ќе учествуваат на меѓународните фестивали, великденски средби и цветови. Инаку, фолклорниот ансамбл Китка е формиран во 1975 година и речи се околу 50 години, успешно ја презентира народната култура преку обичаите, ората и песните, изведувани преку вокалните групи и оркестрите со автентичните инструменти и граорни групи.